старата железничка станица. Завршена е во 1940 година. Според податоците што може да се најдат, денешната стара железничка станица во Скопје почнала да се гради во 1937. Пред тоа на ова место се наоѓала железничката станица која била изградена уште во 1873, кога и бил воведен железничкиот сообраќај во Македонија. Пред изградбата на оваа станица имало само една станица во градско, со подземни премини која во својата убавина се издвојувала од другите. Но со ново изградената станица во Скопје, ни една друга не можела да конкурира. Била една меѓу првите на овие простори, што го издвојува Скопје како град со голем потенцијал да стане урбан центар. Големиот станичен хол, кој бил врска со главниот влез и излез, зафаќал простор од 1000 метри квадратни. На првиот кат се наоѓал ресторан, а на вториот службени соби и хотел за железничките чиновници. Во крилата на зградата биле сместени канцелариите. На перонот, поплочен со најубави романски плочки, застанували и продолжувале возовите кон Европа, а тука минували прочуениот Ориент Експрес. За унапредувањето на железничкиот сообраќај, Банската управа решила да изгради нова железничка станица во Скопје. Камен темелите биле поставени во 1937, а изградбата траела 3 години. Дело е на српскиот архитект Велимир Гавриловиќ. Располага со капацитет од 24 воза дневно и уште 14 локални. Своевремено една од најубавите железнички станици на Балканот. Старата железничка станица, денеска музеј на град Скопје, е еден од најмаркантните символи на некогашното Скопје. Стојко Додоловски или Стојко Каевиќ. Стојко го преживеа Титаник на 15. април 1912-та. Стојко е роден во 1896-та во селото Чучер на падините на Скопска Црнагора. Бегајќи од теророт на турците и арнаутите, уште како млад, Стојко на 16 годишна возраст решил да тргне за ветената земја Соединетите Американски држави. Со нешто заработени пари доаѓа во Саутемптон, од каде требало бродот Титаник да замине. Билет едвај успеал да купи во последен час и тоа од еден поп, кој иако го купил, бил спречен да појде па му го продал на Додоловски. Кога се случил судирот на бродот и ледот успеал да дофати еден појас и рипне од 15 метарската височина, гонет од единственото чувство за животот. Закачен за еден превртен чамец. Во мигот кога океанот почнал да го влече надолу, напуштен и од последните сили, го наоѓа офицерот Лоу, единствениот од таа ноќ вреден за почит, кој со чамец ги собирал преживеаните подоцна. Лоу го ставил во чамецот, го вртел и триел. Подоцна е префрлен на бродот Карпатија. За животот на Стојко по несреќата многу малку се знае. Според некој селани од Чучер, тој се вратил од странство во 1948-та во родното село. Се вработил во една фирма во скопската населба Ѓорче Петров. Се вратил со надеж дека ќе си живее и дека ќе умре во Македонија. Но неговата керка го повлече во сад и почина во Чикаго. Вечно ќе ја знам.